Вака беше синоќа на Instagram Live. Двајца прекрасни луѓе, две благородни суштества, ни ги разубавија минутите што ги поминуваме заедно во живо на Instagram. Од тоа нивно изненадување зедовме повеќе светлина и позитива за овие денови во изолација. Ви благодарам, мои прекрасни Северина и Кеба. Напиша на Facebook Калиопе Букле на видеото од лайв стримот со Северина и Кеба, каде отпеа неколку песни, меѓу кои и Битола Мој роден крај. А еве и како звучат. За Битолу посебно. Битола, мој роден крај, јас те сакам, за тебе пеам. Битола, мој роден крај, јас те сакам, за тебе пеам. Битола, vidi suze, suze radusnice. Kako je ova korona dobra ponekad, stvarno je dobra.